Бајколенд. Аудио бајки. Зајче другарче. Во една весела шума, полна со шарени цвеќиња и високи дрвја, живееше мало зајаче по име Луно. Луно имаше мека сива крзна и секогаш носеше насмевка на лицето. Најмногу од сѐ сакаше да си игра со својот најдобар пријател, мечето Бруно. Секој ден заедно трчаа, се смееја и сонуваа големи соништа. Но еден ден нешто се промени. Луно се разбуди тажен. Ушите му висеа, а очите му беа полни со солзи. Неговата омилена морковка од градината исчезнала, а и другите животни тој ден не сакаа да си играат. „Никој не ме сака денес“, прошепоти Луно и се сокри под едно дрво. Бруно го забележа тоа. Иако и тој имаше планови за игра, веднаш тргна кон Луно. „Што ти е, пријателе?“ нежно праша мечето. Луно му раскажа сѐ: за морковката, за осаменоста, за тешкото срце. Бруно не се смееше. Не рече „ќе помине“. Само седна до Луно и го прегрна. „Јас сум тука“, рече. „И кога си тажен, и кога си весел.“ Тогаш, за прв пат тој ден, Луно се насмевна. Не затоа што проблемите исчезнаа, туку затоа што не беше сам. Заедно ја најдоа морковката. Ја земало гладно ешче. А потоа си играа тивка игра под дрвото, токму онака како што му требаше на Луно. Поука. Вистинското пријателство не е само во смеата и играта. Вистинскиот пријател е тука и кога е тешко. Да слуша, да прегрне и да не те остави сам. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.